Cedum, Cedum. Без адитиви, без глутен, без грижи, аргета, а како ти најмногу ја сакаш? Со думат, со сирење, со јогурт, јас може така аргета да искомбинирам. Нов ден, нови идеи, нови коментари пристигнуваат на argeta-bis.com. Таму ќе очекуваме најкреативните кои можат да бидат наградени со некој подарок во вредности до дури 50.000 динари. Затоа искористите вашата креативност и напишете ништо сладко и интересно, па може би ќе се израдувате кога е во прашање или летниот период кој што следи со некој доста атрактивен подарок. Инаку, кога сме кај коментарите, никако сите се насочуваат на тоа дека стрисот, сообраќајниот метеж, љубомурните и лицемерни луѓе им прават проблем, едноставно би ги извадиле нив од секојдневните мигови за да се чувствуваат посрекни. Ако ме прашате мене, ма сите тие ги мачкам како паштета на леп. Добро, ајде шегата ќе оставиме настрана, ќе се фокусираме на оние коментари кои што пристигнаа на веќе споменатата адреса. Ања овде ни пишува и таа вели би била посрекна доколку незиниот татко престане да се крие додека јаде Аргета јуниор. Искрено и мене омилена паштета ми Аргета јуниор и мислам дека никој не е претерано стар за да ужива во тој вкус. That's right, Ања, се согласувам со тебе. А еве, од друга страна, Елена пишува дека незините секојдневни моменти би биле подобри доколку нема работи кои ја прават крута, па затоа јаде аргета пикантно љута. Браво за римата на Елена, која ја искористила во овој коментар, второ или точно дека лутата храна придонесува за поздрав живот, особено за оние кои што може да издржат лута, затоа што нели секој желудник не е ист. Но затоа од аргета палетата има сикакви паштети за секој вкус и за сичие здравје, би рекла. Е сега разни истражувања покажуваат дека оние нации во чија гастрономска кујна важно место зазема лутата храна имаат многу помал ризик од срцеви заболувања. А што мислите вие? Продолжуваме да следиме кампањата на Аргета. Вие не поддржувате во тоа со оставање на вашите креативни коментари на argeta-bis.com. Вашиот коментар може да биде оној кој што ќе освои награда вредна и до 50.000 динари. Секојдневните моменти се подобри доколку ги поминете со најблиските и без да ви недостига време. Уживајте во Аргета без грижи. Се будиме на фреквенциите на радио мрежа канал 77 од 9 до 10 сме во друштво на Аргета кога ја поддржуваме нивната кампања и прашањето на тоа без што вашите секојдневни мигови би биле подобри, а го бараме одговорот заедно, за да си го олесниме секој дневието. Никогаш за работите кои што ни причат, ни ни помислуваме, а баш ги имаме во нашата околина. Ги разгледуваме и коментарите кои што постојано стигнуваат на веб страната argeta-bis.com, каде го очекуваме и вашиот Македонија. Меѓу другото, без лажни пријатели и злобни мисли, бака Евица мисли дека незините секојдневни мигови би биле многу подобри, а вели дека лажните пријатели се многу полоши од искрените непријатели, затоа што со искрените луѓе секогаш знаеш на што си, без разлика дали се работи за пријател или непријател. Целосно се согласувам со Евица кога е во прашање и пријателството и непријателството, особено искреноста, за која сметам дека во последно време им фали на луѓето. Никако како стран поим да е занив, но како и да е, еве Јуки напишала дека од друга страна би сакал незиното секојдневие да биде без луѓе кои шират негативна енергија. Тоа се оние луѓе кои ги среќаваме на улица или на работа, кои едноставно уживаат во тоа својата лоша енергија да ја принесат на другите. А јас одве би додала дека има уште еден лош момент, затоа што се појавуваат и многу енергетски вампири. Колку ви е чисто, позитивно, срекно да се чувствувате, ќе се најде никој кој ќе ви ја впие на цела позитивна енергија. Сега, кој се полоши? Како и да. Не заборавајте дека секогаш треба да бидете во друштво на оние срекни, весели, позитивни лица, доколку ги има, ако не потрудите се да насмеете никој да израдувате, например, да му направите доручок со аргета паштета. Зошто да не? Добра идеја. И не заборавајте на онаа стара изрека која вели дека не е важно со кого, туку каде си. А јас ке додадам и што правите.
Затоа направете доручок со аргиета паштета. Мој предлог, ако сакате, направете го, ако не, например, ово ќе биде добро изненадување за колегата или колешката на работа. А напишете го креативниот одговор без што вашите секојдневни мигови биле многу подобри. Коментарот кој што е најкреативен може да добие подарок во вредност дури до 50.000 динари. Ве очекуваме на аргиета средна црта без.com. Без адитиви, без глутен, без грижи. Аргета, а како ти најмногу ја сакаш? Искрено размислувам како најмногу ја сакам. Предходно дадов 2-3 предлози. А може би најдобро ќе биде и во комбинација со салата. Супер доручок, зар не? Како и да е, ајде да повикам и вас, слушателите на канал 70, малку да се вклучите во нашата програма, па да ни кажете без што вашите секојдневни мигови би биле многу подобри. 032-397-707 е телефонскиот број кој што ќе ви помогна да се вклучите во итер и нормално овде е нашиот локал 102. Наш предлог е повеќе да ширите љубов до живота во друштво на љубезни, срекни, весели лица. А сега, ако имаме слушател на линија техника, дали имаме контакт? Да, имаме. Е, во тој случај, ќе може да му посакам добро утро или добар ден на кого? Добро утро, Ангела, на телефон е Данијел од Скопје. Данијел, како е во Скопје? Па, добро, убаво, сончево, многу народ, многу гужва, како и обично. А што вие направивте конкретно, Данијел, за да си го разубавите денеска денот? Што направив да си го подобрам? Па лека полека планирам да ги оставам цигарите, така да ако не заздравим од финансиски план, сигурно ќе си го подобрам. Охо, супер! Секоја чест за тебе, Данијел. Баш вака мотивирачка утрински добро ни дојде. Е сега да те прашам дали слушна за наградната кампања на Аргета, каде што се поставува прашањето, или без што нашите секојдневни мигови би биле подобри? Да, се разбира дека слушнав, јас сум редовен слушател на најдобрата утринска радио програма во земјата, така да во текстот со се. Благодарам, мило ми е што е така. Сега, искрено, ако разговараме, би рекла дека 30 часа да трае денонокието, супер би ми било. Знаеш, има честопати и коментари на многу зафатени луѓе, ах, ова денонокие од 24 часа да може барем 27 да трае, супер би било. Јас велам 30 кај ќе заврши работа. Како се снаоѓаш во скопската фреквенција? Во поглед на времето, со оглед на тоа дека еден ден го живеам 3 дена, мене би ми требале некои си 90 часа да трае денот за да стигнам во се. Веројатно тогаш би стигнал да направам се, освен ако не заборувам нешто. Уф, ме одмина на вистина. Се надевам дека ќе успееш и ќе најдеш начини да ја подобриш меморијата. Инако, еве, додека си на линија, ќе споменам само дека производите на Аргета се без конзерванси, без глутен, без вештачки бои. На што најмногу обрнуваш внимание кога е во прашање исхраната? Еве, за цигарите го расчистивме моментов. Во исхраната, признавам, до скоро не бев многу одговорен, но во последно време многу ми е важно да појадувам наутро. Велат нели дека појадокот е најважниот оброк во денот, а нашите навики многу пати не тераат да го заобиколиме. Така да во исхраната сега најмногу ќе внимавам на редовноста на појадокот. Е така, и се надевам дека Аргета ќе биде составен дел од твојот појадок. Данијел, ти благодарам што се вклучи во програмата на Радио Мрежа Канал 77, што ја поддржа кампањата на Аргета. И ако се уште не си го напишал ова што го сподели сега со мене во итер на Канал 77, слободно направи го тоа на argeta-без.com, зашто да не, може би тук му твојот одговор ќе биде оној кој што ќе биде награден со подарок во вредност дури и до 50.000 динари. Ова не важи само за Данијел Македонија, за сите вас кои не следите. Добро утро!